Средното градежно гимназиско училиште „Здравко Цветковски“ од Скопје, како во самиот наслов што стои, нуди можност и за гимназиско образование, застапено со сите негови подрачја, како што се општествено-хуманистичкото подрачје А и Б, јазично-уметничкото подрачје А и Б и природно-математичкото подрачје А и Б, а исто така и стручно четиригодишно образование, застапено со профилите архитектонски техничар, градежен техничар, геодетски техничар и техничар дизајнер за внатрешна архитектура. Освен четиригодишното стручно образование, во нашево училиште може да се изучуваат и профили од тригодишното стручно образование, а тоа се профилите монтер за сува градба и поставувач на подови и плочки. Профилот монтер за сува градба е профил каде што учениците на редовните часови можат да се запознаат со теоретски знаења, а на часовите по практична настава во работилницава во рамки на нашето училиште можат да ги применат и научените теоретски знаења практично. А од следната учебна 2024-25 година овој профил ќе биде и дел од дуалното образование, што значи дека практичната настава ќе се посетува во компании и секој од учениците во таква паралелка запишан ќе се стекне со право на стипендија од Министерството за образование и наука. Монтерот за сува градба, учениците се стекнуваат со знаење за изведување на така наречените сувомонтажни системи, односно преградни ѕидови, облоги на ѕидови, суви подови, спуштени плафони, декоративни елементи од гипс и така натаму, се што може да биде изработено од гипс картон. Поставувачот на подови и плочки пак е профил кој што од поодамна е дел од дуалното образование и практичната настава се изведува во компании и учениците имаат стипендија од Министерството за образование и наука. Овие профили се доста барани на пазарот на трудот и по завршување на овој профил може директно да се вклучат на пазарот на трудот, да се вработат во некоја од големиот број на градежни компании или пак да си засноваат, да си основаат свој сопствен бизнис. Сакав да учам занает и да сменам, да не бидам како другите. Знам дека има побарувачка и затоа баш сакав да го учам занаетот. Практичната работа ми помага многу да го научам побрзо занаетот. Најлесно ми оди местењето гипс плочи. По завршувањето на трета година сакам да земам уште една диплома и потоа не знам, уште рано е за мислење на факултет. Практичната настава ми помага повеќе, мислам, као ми помага многу. По завршувањето на трета година сакам да го довршам со градежен техничар. Слушнав дека има работа за оваа струка монтер за сува градба и сакав да научам за тоа. Интересно ми е поставувањето на профили за преграден ѕид, исто така и местењето на гипс плочите. А има и можност за работа, зашто е многу барана професија. По завршување на тригодишното образование, учениците имаат можност и да продолжат со уште едногодишно дошколување во профилот градежен техничар и на тој начин да се стекнат со уште една диплома за завршено четиригодишно стручно образование. Учениците се стекнуваат и со можност за продолжување на своето образование на некој од високообразовните институции, како во земјата, така и во странство.